Доколку не сте запишани во избирачкиот список, можете да поднесете барање за запишување на образец B1 и тоа директно во нашите подрачни одделенија и канцеларија според вашето место на живење или пак електронски преко имејл адресата upis@sets.mk. Образецот на барањето е достапен на нашата веб страница под копчето избирачки список, од каде што истиот можете да го симнете и да го пополните.